Денеска сме на локацијата во место викано Ливади, каде што беше срушениот мостот поплавите кој што се случија 2015 година. Значи, за неполни две години, за две години, сведоци сме на финалната фаза во која што денеска се става завршната плоча. Изведувачот во законскиот предвидениот рок ќе ги заврши главните градежни работи, оние што се предвидени, значи на општо задоволство на граѓаните. Ова е уште едно дело, уште еден капитален проект, средствата кои што се обезбедени преку Европската комисија, а целата постапка ја водеше UNDP. Уште еднаш благодарност до Европската комисија која што ги обезбеди средствата, во висина негде околу 17, 16 и пол, 17 милиони денари, и до UNDP кој што ја воде постапката, градежната фирма која што ги изведува градежните работи Промонтинг од Скопје и нашата локална фирма во соработка. Успешно ја тераат и ја превршуваат работата, ги послужи и времето и се надевам дека во предвидениот рок комплетно ќе имаме, значи, она што вели клучна рака, оспособен мост и веќе нема да имаме проблем и опасност од поплавите кои што се случува во овој дел од градот.